Zapadna Evropska Republika Makedonija. Почитувани пријатели, на 11-ти ќе биде четвртиот Илинден. Доаѓа вториот референдум за самостојна и повторно ослободена Република Македонија. Сега е да се биде или не за сите нас. Јунаци, граѓани, мој народе, гасиме на 11-ти до крај за Република Македонија. Со нас е вечерва и носителот на втората изборна единица и неговиот тим од 19 кандидати. Генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз Оливер Спасовски. Двојка победува! Добро вечер, Македонио! Добро вечер, победници! Победуваме двојно! За Македонија! Сите сме спотени, и Куманово, и Газибаба, и Ѓорче Петров, и Бутел, и Чаир, и Арачиново, и Липково, и Чучер Сандево, и Старологоричани. Сме спотени со Македонија во оваа историска борба и за исполнување на историската цел, рушење на режимот и живот во Македонија. Сите заеднички 11 декември ќе ја вратиме правдата, затоа што без правда нема сигурност на граѓаните во Македонија. Правда ќе направиме прво на 11. Нема кражба, има победа. Нема никој не сме да се осмели да се спротистави на граѓаните на слободна Македонија. Ке се избориме и на 11-ти ке славиме за правда за сите, за живот во Македонија, за Зоран Заев, премиер на Македонија.